Фудбалерите на Победа ги продолжуваат подготовките во бугарскиот спортски центар Банско. Црвено-белите во Банско се подготвуваат трета година поред и се задоволни од условите што ги имаат на располагање. Во саботата беше одигран вториот пријателски меч во овој подготвителен период. Во овој прв од неколкуте тестови во оваа втора фаза од подготовките на техничко-тактички план, во Бугарија совладан беше домашниот второлигаш Пирин Разлог со резултат 1-0, полувреме 0-0. Тренерите на двата тима во двете полувремиња настапија со различни постави, а стрелец на победоносниот гол за Победа беше повратникот во црвено-белиот дрес Бурхан Мустафов, на асистенција на засилувањето Антонио Калановски. Од Победа е информацијата дека во тек се и подготовките за сите млади категории од школата на прилепскиот прволигаш. Координаторот Кирило Везовски го изготви планот, според кој во договор со родителите и клубската помош обезбедени се подготовки надвор од Прилеп. Така пионерите во претходната, а во новата престојна сезона на Суперлигата, кадети на ФК Победа се на клубски подготовки во Струга. Генерацијата фудбалери родени 2001, чиј тренер е токму Везовски, на теренот на Караорман одигра контролен натпревар со генерацијата фудбалери родени 2000-та на Штипска брегалница. Иако една генерација помали по возраст, младите фудбалери на Победа ги совладаа штипјани со 3-1, со головите постигнати од страна на Бојан Мицески, Онури Меровски и Давид Стевановски.